Почитувани сограѓани, со ваша доверба, Граѓанската опција за Македонија ќе ги застапува вашите интереси во Советот на општина Кавадарци. Наша стратешка цел е да се изгради градинка. Со тоа ќе ги задоволиме потребите на родителите, а воедно ќе создадеме и услови еднакви за сите деца, со можност сите да бидат згрижени, воспитани и едуцирани. На повеќе локации од општина Кавадарци, кои што се во општинска и државна надлежност, ќе се доделат катастарски парцели, од кои што ќе бидат ослободени од комунали. Со тоа, ние ќе дадеме можност на младите брачни парови да добијат бесплатни мали плацови од 150 до 200 метри квадратни, за да можат да си изградат сопствени домови. Проектите за типските куќи исто така ќе бидат изработени од општинската администрација. Така, младите брачни парови ќе имаат можност да си изградат свои домови. Исто така, ние ќе дадеме поддршка на малите бизниси, и тоа по 10.000 евра грантови за оние кои што ќе го отворат мали бизниси. Со ваквата наша визија, ние создаваме услови за младите луѓе да можат да останат во градот, да се определат за живеење и работа во општина Кавадарци. Наша цел е да се реализираат и проектите за енергетска ефикасност. Тука ќе опфатиме по 10 згради годишно, а учеството на жителите ќе биде само 30% од вкупната вредност на чинење. Ние ќе се залагаме и за доградба на кејот, кој што ќе се движи од таму каде што е изграден до Моклиште и до село Марена. Кога ќе го спомнеме кејот, не можам да не спомнам дека наша заложба ќе биде изградба и на пристојни куќи за ромите кои што се диво населени во делот кај Земјоделско-шумарското училиште и со тоа ќе овозможиме да биде направена нивна дислокација. Ваквиот потек ќе даде можност да се реализира деталниот урбанистички план, изградба на улица. За учениците и наставниците ќе се создадат услови за нормално изведување на активностите, а можеби и реализација на нивниот долго планиран проект Ботаничка градина. За населението кој што живее на тој потек ќе создадеме услови за еден побезбеден живот, а за ромите ќе имаат подобри услови за живеење. Наша заложба ќе биде да се изгради и покриен пливачки базен, потоа да се изгради и атлетски полигон, за кој што ние имаме и предлог проект како Граѓанска опција за Македонија. Наша заложба е целосна електрификација на општина Кавадарци, да нема улица без осветлување. Ние ќе се залагаме да во летниот период има постојано музички настани, поетски читања, летно кино, при тоа да се искористат инфраструктурните објекти на општина Кавадарци, како што се кустурницата, стадионот, малото паркче и плоштадот. Наша заложба е и да нема присилна наплата на комуналните долгови, со еден збор кажано, наплата без извршители. Ние, советниците од Граѓанската опција за Македонија, ќе покренеме иницијатива од Советот на општина Кавадарци за измена на Законот за земјоделие со квалитетно решение за лозарство и винарство, со поддршка од нашиот и вашиот пратеник господинот Панчо Минов. Почитувани сограѓани, со ваша доверба, со љубов за Кавадарци, да го направиме нашиот град да биде подобро место за живеење, да биде посакувано место за живеење. Затоа гласај за кандидатите на советничката листа на ГРОМ со реден број 12 и носител на листата Божанка Минова.